Здravo nosite, dobrodojdovte na kanalo Tatunčo во ова посебна, во овој посебен подкаст кој што ќе се емитува само за членови на каналот. Причините се многу, ги нагласуваме секогаш, а тоа се дека некои муабети не се за сечи уши. Така што ја знам дека она публика која што се членови на каналот се луѓе кои што имаат отворен ум за нови сознанија и се во состојба да прифатат и нови идеи, така што за сега ово видео ќе биде резервирано само за нив. Како мој гостин вечерва го имам Костадин Ристоманов, со кого за еден саат ќе одиме и во живо, но овде ќе се потрудиме во еден така неврзан разговор да поразговараме за една тема за која што во Македонија многу ретко се зборува, изворите се многу малку или ако ги има воопшто се кријат. А таа тема е се богомилите. Господин Ристоманов, добре дојдовте по втор пат во каналот Татунчо. Добро е, благодарам на поканата. Ние во Македонија имаме топоним, кој што е Богомила, селото Богомила. Имаме Богомилска клисура. Значи, тоа се места кои што несомнено ја говорат својата тесна поврзаност со богомилите. Од друга страна, за богомилите, освен дека биле некакво еретичко, под знаци наводници, движење во средниот век во Македонија, подоцна и во Босна, не знаеме речи си ништо. Зошто е тоа така? Па мислам дека одговорот се крие во времето кое што сега ние го нарекуваме мрачен среден век. Значи, действието на приказата за богомилите се случува во тој мрачен среден век, а ние треба да си одговориме прво зошто се нарекува тој мрачен, темен век и зошто на пример знам неколку луѓе кои побарале во архивите на секаде информации за така наречената Византија или за тој византиски период во кој што централно место се случувањето околу богомилите, а едноставно се затворени вратите за јавност. Зошто толку мистика, зошто толку да кажеме страф од ширењето на информациите во врска за тој период, а тој период е случувањето некаде 8, 9, 10 век, па се до реформацијата во Западна Европа, да не кажам и до Француската буржоаска револуција, каде што конечно се расчистува со тој поим богомили и после веќе не се среќава. Иначе, да кажем дека информации има многу малку и тие информации што ги имаме, всушност се од непријателите на богомилите и можеме да се замислиме како тие непријатели на богомилите како ги представуваат. И тие книги се достапни сега до нас и најчесто се во многу негативна конотација спомнати богомилите. Токму тој податок и многуте нелогичности и контрадикторности на информациите поврзани со богомилите, кај луѓе како мене, истражувачи независни како вас, да кажем, или како некои други, побудуваат посебен интерес токму баш тоа да го истражиме и да се обидеме да побараме одговор кои биле тие богомили. Дали селото Богомила е поврзано и како е поврзано? Ако идеме ние, например, на сајтовите, на бугарските сајтови, ќе најдеме дека богомилите били бугари. Македонците тврдат дека били од Македонија и селото Богомила, или по некој си поп Богомил, па биле по на така наречени. Но јас сметам дека сето тоа не е вистина, затоа што во така наречената Византија во тоа време се наоѓаат на власт луѓе и самото општество било така поставено да се случувале најголемите интриги, тоа што денеска викаме ние политика, и каде што било најнормално извртување на фактите и превратување на вистината до степен на непрепознатливост. Така да јас повеќе ќе поставувам можеби прашања, на пример, или да може секој да си постави
да си постави свой отговор, кой може би ти биде за всеки най-точен. Например, самото име Богомили, дали значи на Бога мили или с Богом или. Оти, да не забораваме дека тие богомилите се всушност некој вид движење кој што има три аспекти. Едниот аспект е верски, вториот аспект е филозофски и третиот аспект е економски. Многу важно е за тие што не слушат да објасним во кој специфичен период се они се појавуваат, ако можеме да кажеме се појавуваат. Значи, тоа не е баш точен израз се појавуваат, како што нели пишуваше тамо и кога при обсадата на словените на Солун се појавиле словените. Тие не се појавиле, тие живееле тука од секој пат, но се појавиле нивните дејства, тоест се појавила нивната активност против она што било наметната. Според некои мои информации од книги достапни, еве кај нас може да кажеме дека Кочо Рацин пишува за богомилите. Мислам дека се викаше Драган Ташковски, се викаше еден од бивши уследенски простори во времето 60-те години од минатиот век. Кога например, тогаш се пишуваше против црквата се и се што, и сега на тие информации мора да им придеме малку со резерва. Како што треба да им придеме со таква иста резерва на информациите од периодот после пропадањето на Самуиловото царство, каде што пак цариградските владетели или писари ги опишуваат настаните. Пример, тој период е таа фамозна битка на Беласица и ослепувањето на 14 000 луѓе, што е невозможна мисија. Тотално, но сепак, еве, тоа е запишено и ние постојано, како, не знам како што да кажем, некој пограден збор, упорно и повторуваме невозможните нешта дека се случили. Како може некој, битката Сабајле била, завршила до пладне и до вечер, да бидат ослепени 14 000 луѓе, при тоа, а во тоа време погинува главниот византиски генерал Вотанија. Значи, едноставно, некои работи се толку контрадикторни, што треба секој сам да си ги земе за резерва и да почне да размислува логично. Например, во периодот кога во така наречената сегашна, од денешна перспектива, Бугарско царство, каде што на власт е Симеон, кој што нели, тие го прифатјаат христијанството од Цариград, и Цариград за возврат им ја дава под управа територијата на тогашна Македонија, тоа значи Јужна Србија, Албанија, Северна Грција, сегашна Македонија, нели така натаму. И според некои пишување, всушност, тоа се случува заради тоа што во тој момент, иако територијата на Македонија поделена на склавини, како што се пишени, како што опишени, сепак мораме да малку да влеземе во историјата, во имагинацијата, и да размислиме или да си ја доловиме таа слика, како всушност се случувал животот во тоа време. Веднаш треба да кажеме дека големите градови во тоа време многу лесно били контролирани од властата, од централниот град, но сепак огромниот број на населението не живеело во градовите, туку живеело по разни села, зафрлени по планини, бидејќи и земјоделието и сточарството било главна гранка, поготово сточарството, така да луѓето живееле по тие високи планини, непристапни планини, кај што луѓето си живееле со векови врз база на своите вековни традиции, каде што секое село или некоја
племенски заедници, или како да ги кажеме, по-голема фамилија, живеат во еден систем на селски старешини, т.е. совет на старци, да кажеме, кои што одлучуваат за се и се што е, кој ќе биде падар, например, или кој ќе биде овчар, кој ќе биде, не знам, така натаму, совет на старци, и луѓето сами си ја опрувале својата територија, таа мала територија, каде што од време на време ќе се појават оние кои што собираат данок, но ќе побегнат у планината, ќе побегнат у шумата и нема да платат данок, понекој пат ќе бидат убиени, понекој пат ќе бидат опљачкани и така натаму и така натаму. Е, токму заради тоа е дадена територијата на таа Македонија да биде на некој начин под власт на тогашниот цар Симеон и на неговите полнотомошни следбеници, кои што имат неколку основни задачи. Првата задача е да го контролираат населението, да редовно собираат данок. Основна работа. Втора работа е да се воведе феодализмот, т.е. закрепостениот селанец да се стави до тој степен како што било замислено на обштеството, т.е. да му се одземе имотот на некој начин. И трета задача било воведувањето на црковното учење според тогашните канони. Така да, тие се тие три аспекти, да кажеме, кои што хановите, бугарски, тогаш се още ханови, не знам дали се цареви, болярите правиле пустош во Македонија. Едноставно, на многу свиреп начин го издействувале сето тоа и со години така малтретирајќи го населението, кај тоа население само по самоорганизирано се организират и се бунат луѓето, не сакајќи да ги прифатат нити економските мерки. Тогаш имало, не знам дали сте слушнале, тогаш имало огромен број на даноци. Данок за кучињата на властодржецот, данок за луѓиите, данок за, не знам, еве, и се тоа било во натура да косеш три дена за владетелот, да 10% или колку од својот род да дадеш на владетелот и така натаму, но имало и премногу во тоа време, имало премногу давачки према црквата и имало еден процес на одземање на имотите од населението, ако не може да си плати данок, а даноците биле многу и по број и по количина, така да голем број, да не кажем огромен број од населението, не можело да си ги подмири давачките и останало без земја. Тоа е всушност процесот на феодализација и стануваат закрепостени селани. На собствената земја тие стануваат зависни, т.е. мора да работат оно колку што треба за владетелот, но најчесто земјата била давана на тогашните црковни великодостојници, што предизвикало омрза кај луѓето и спрема учењето што го проповедали тогашните црковни великодостојници. Всушност, оваа слика некако на мене ми е многу позната од денешницата, кога моќниците, тие властелините или царските служби, ја злоупотребуваат црквата, ја злоупотребуваат верата на луѓето, нивните верувања за себе богатење. Тоа се и ден денеска случува, да кажем, преку овие, како што знаете, во светот разни организации, како што се здравствената организација со сите тие лекарства што ни пропагираат, па како што преку црквата сакаат да воведат, да кажем, разни новости кои што народот сака да ги одбие, така да не било многу различно и тогаш кога повторно преку црквата се воведува некоја нови норми во општеството, кои што традиционалниот македонски народ, и не само македонски народ, цело време во Европа, во Персија, секаде, да кажеме, таквите промени, конзервативниот народ, секој пат кој научен на вековно живење, да живее со своите традиции и верувања, секој пат постои еден отпор. И сметам дека, всушност, богомилите се појавуваат
Токму во тој период кога народот бива толку притиснат од новите власти, предводени од болярите, конкретно предводени од црковните, кажеме, свештеници, кои што на луѓето им веле да постат, они биле, има една анекдота од Западна Европа, кај што папата го прогласил зајакот за посен, дека не зајак може да се јаде, не бил многу нели, као масло да се јаде зајак. Така да, тоа што се случува покасно како реформација или како протестантизам во Западна Европа, повторно мислам дека се случува заради злоупотребата на црквата и на црквеното учење и верување за контрола над луѓето, а сето тоа диктирано од властите, т.е. од царевите, од владетелите, кои што очигледно имат огромен економски интерес. И токму во тоа време, ние знаеме дека еден од најголемите противници на таквата политика всушност е Никола, таткото на цар Самуил, и на браќата Арон, Давид и Мојсе и Самуил, кои што на некој начин не сакале да го прифатат тоа, тие реформи и сите тоа новото што доаѓа, па на некој начин излегле на страна на мнозинството, на својот народ, и така повеле војна. И таа војна која што се води меѓу Василиј II и цар Самуил, и покасно неговиот син Гаврил Радомир, па после Владислав и така натам, всушност е борба на традиционалистите и на новото, што како ново општество или како нов начин на живење, како нови реформирани вредности, да кажем, во црквата, кои што народот не сакал да ги прифати, поготово што тоа значило за нив, значило осиромаштување, одзимање на земјата и така. И за тоа се појавило учење кој што вака е опишено од противниците на богомилите, дека богомилите проповедат ерес, кој што не е според христијанските канони, во смисла на тоа богомилите поставувале прашање: кој е помоќен, дали Господ или ѓаволот? И одговорот, нормално, нели, за сите знаеме дека е Господ, но кај нив, они одговореле: добро, ако Господ создал се добро на земјата, а ѓаволот создал се лошо на земјата, ние околу нас имаме многу повеќе зло, отколку што имаме добро. Тоа значи за нас дека ѓаволот е помоќен од Господ. Така да, а тоа се случува не заради тоа дали ѓаволот и Господ, туку заради тоа што представниците на власта всушност алчни за богатство, за пари, за моќ, за контрола и така натаму, всушност одат до тој степен да всушност доаѓат до точка, на критична точка, каде што народот не сакал повеќе такво општество и се побунили. И приказната за Самуил всушност е приказната меѓу старото конзервативно општество, представници на старото конзервативно општество, традиционално, и новите вредности. Ние сме сведоци секој ден, денеска, на сите портали, на сите вестници, на сите телевизии. И ден денеска истата е борба, борбата е иста. Ние луѓето како човечки суштества не сме баш многу свикнати брзо да ги прифаќаме промените, па макар биле и добри. Ако земеме да ги читаме повторно религиозните толкувања, ќе видиме дека богомилството било ерес, дека води потекло од манихејството, од арианството. Тука би сакал едно подпрашање да поставам, бидејќи зборувате постојано за некаква стара традиција, па да видиме која е таа стара традиција. Дали водиме назад кон Никејскиот собор, каде што го имаме арианското учење, кое што е отфрлено таму како ерес, па подоцна се што е поврзано со учењето на епископот Ариан, се смета како еретичко, па на тој начин да ги поврзаме богомилите. И вие многу
Во, кажавте преска, се надевам дека гледачите тоа ќе го забележат околу значењето на зборот Богумили. Дали е тоа на Бога мили или е Бога или? Богот Ил, Илија, тоа е божество кое што има соларна природа и води потекло дури од Месопотамија, така што се оддалечуваме поприлично до оно што значи основен христијански канон. Па да видиме која е таа традиција од која што црпат инспирација богомилите. Јас ќе последно прашање, не знам дали ќе може некој да ми одговори, во 4 век, кога Константин ги повикал свештениците на тој така наречен прв Севселенски собор, нели, каде што е одлучено да се прифати христијанство да како официјална државна религија, да кажеме. Мене ме интересира кои свештеници биле повикани. Нели до тој момент христијаните се прогонети. И нивните свештеници и сите други се убивани, затварани, злостовани и така натаму. Мене ми постава много, всеки пат било интересно, кои биле свештениците на првиот Севселенски собор? Дали били тие християни или нешто друго? И тоа, ако е тоа нешто друго, тогаш знаеме ние како биле убивани, како биле злостовани, како биле... Значи, немало толкова перфектна организација како денеска што е црквата. Сикпат, нигде не сум нашо, значи, знаеме дека дури еден, мислам дека Струмички, некој владика, бил дури член на тој Севселенски собор и така натаму. Мене ме интересира каква вера биле тие луѓи. Еве, уште едно прашање ќе поставам. Ако е точно тоа дека последните зборови на Исус Христос на распетите се или лама сабахтами, што на некој арамејски јазик значело Боже, Боже или Господи, Господи, зошто ме напушти, и он се повикува на или, тогаш којто или, кој што како зборче се содржи во самото име Богом или, Бог или со Богот или, значи, и овде доаѓаме, всушност доаѓаме до тоа што е реалност и треба тоа да се нити крие, нити ништо, бидејќи христијанството не постоело од секогаш, туку знаеме дури почетокот први век и така натаму од Христа на тука и така натаму, но мораме ние да знаеме во што верувале луѓето во претходниот тој, да кажеме, верски систем и какви биле нивните обичаи, навики и така натаму. Ние знаеме само дека со навредливи зборови се именувани како многобожци, за незнаверци, за не знам како... Пагани, погани, не знам што, но сепак многу малку знаеме добро, во ред, но во што верувале тие луѓи? И тука имало сега имаме многу божци биле, верувале во многу богови, верувале во богови на дрвја, верувале во богови на животни, верувале, принесувале жртви, дури детски жртви принесувале, не знам. Значи до најмрачен, да кажеме, момент се доаѓа дека толку да се тие луѓе да се понижат, дека не знаеле ништо и така натаму. Очигледно дека во се има понешто вистина, па и во овие зборови, нормално дека тоа нивно учење, верување е многу поназадно од христијанството и дека забот на времето ќе го уништи, т.е. едноставно ќе биде надминато, како секој е нормално, така да тоа е сосема нормален процес, но секој пат мене ме загрижувало зошто се кријат таквите податоци. Еве се, например, се спомнам еден податок, дали некој знае дека тој познатиот мозаик од Помпеја, кај што е прикажен Александар, на едниот ревер има наводно пчела, а на десниот или на левиот ревер има крст, бел крст во оригинал. Значи, еве денеска тоа не е нешто тајна и скришно да
луѓето знаат дека крстот како верски символ, нели, во христијанството, многу постар од христијанството. Но од кога и како? Всушност, доаѓаме ние тука да, до едно учење кое што најверојатно се вика крстијанство, а не христијанство, со К, затоа што една од имињата на кои што се наречени, така наречените еретици богомили, покрај, нели, имаме албигојци, имаме катарени, имаме бабуни, имаме фунгиагити у Азија, например, па после ке настор беше, што исто значи фунга, значи габа, гити, значи да носеш носачи на габи или на торби, па ние имаме денеска торбеши и така натаму. Значи, едно од имињата кои се условени богомилите и се крстијани. Значи, кои се тие крстијани? Тие верувале во Светиот Крст, да, но како? И тука доаѓаме до една тема која што не верувам дека и три мисии ќе бидат доволни, да, тоа што спомнавте вие, да треба да објасниме дека предходниците на христијанството всушност верувале во сонцето, кој што носил и богот на сонце бил или Ил, или Илија, или Ел, или Ол, или Ал, или Ул, зависи во кое, нели, од тамо доаѓа Алла Аха, например, нели, така. А од тамо доаѓаат, да кажеме, и лирите, од тамо доаѓа елените, хелените, нели, х е додадена, ел, пак е ел и така натаму. Значи, тоа е една модификација на името за единствениот тогашен бог Сонцето. Така да, традицијата на тие луѓе во тоа време, во тој средниот век, да кажеме, е била влечи корени од тоа време, од прастарото време, а ние македонците во самиот јазик ги содржиме кодовите, кодификацијата, тоа е откривањето на значењето на тие зборови и според тоа можеме да видиме до кои далечини назад во времето, во историјата, допира нашиот корен, кој што е толку далеко. И така да мислам дека традицијата на славењето на сонцето всушност е некој вид дел од традицијата и на богомилите. Затоа што има на непријатна, многу непријатна епизода во еден голем огромен неосвојлив замок Монсигюр. Замокот, мислам дека се вика Каркасон, каде што папските војски ги опхолиле тогашните богомили, катарени или катари, или како и да се нарекуваат, не е битно, и неколку месеци ги чуваат под обсада и залихите на храна се намалиле и сватиле дека овие кои били заробени во неосвојивата тврдина, сватиле дека не можат понатаму и треба да се предадат, бидејќи нема што да јадат. И почнале да преговараат со инквизицијата, со папските војски кои ги гонеле и ги обколиле и преговарале и се договориле на 23 јуни да се предадат со тоа што ако им ветат дека старците, жените и децата ќе бидат поштедени. Така се договориле, но тие што ви прашале папските војски, прашале добро, зошто што чекаме толку за 3 дена, 4, дали порано или по-касно, зошто не се предадете веднаш? Тие не им одговориле, не, и ние инсистираме, ние се предадеме на 24 јуни. Но поентата било во тоа што тие сакале за последен пат да го видат сонцето во неговиот максимум на 22 јуни, 21 јуни, 22, кога сонцето е во најголема сила, и извршиле масовно самоубиство возрастните луѓе, бидејќи мораме да спомнеме дека богомилите не биле војници, не биле убијци, не убивале. Така и ги тестирале во Франција дали си богомил или не, кога се криеле, ќе му дадат пример кокошка да заколе, ако
ја закола, значи ја убие кокошката, значи он не е богомил, но ако не сака да ја убие, значи биле како денеска како оние кои што нели се противат против било какво војно действување, па не убивале ни животни дури. И да продолжи со приказата, на 23-ти децата ја отварат портите, влегуват папските војски внатре и кога гледат дека машите се извршили самоубиство, го известили папата и стигнала наредба убијте ги сите, т.е. убијте се живо. И настанал масакар невиден. Значи ги убиле жени, деца, старци, но и животните, и коњите, и кучињата, и мачките, се живо. Тоа крв течело таму. И сакам да потенцирам дека такви злосторства во Македонија немало такви злосторства, но еве што се случувало во Западна Европа. И сега главното прашање е зошто толкова омрза? Зошто такво свирепост? Кој тоа го наредува и зошто? Најлесно ние да кажеме дека папата наредил едно друго, но гледаме бенефитот од целата таа ситуација оди кон властодржците, оние кои што се докопуваат до земјата, до имотите на селаните. И така да мораме да бидеме објективни дека тука е повеќе злоупотребена црквата како орудие, како во нашиот случај и болјарите и новите црквени свештеници што доаѓаат да извршат една феодализација на нашите тогашни жители, кои што нормално пружат отпор за тоа што знаеме дека феодалното општество воопшто не било баш многу хумано и нормално еден слободарски дух како што гајле македонците кои што отсекпат живееле на своите територии со своите обичаи не можеле тоа да го прифатат и резултатот е бунтот на Самуиловите браќа и татко им заедно предходно и формирањето на така нареченото Самуилово царство. Што се однесува до тоа дека какви биле богомилите, најлесно ги објаснува Ана Комнена, која што во некаде во 11 век ги опишува во незината книга Алексијада или јадовите на Алексиј. Од тука можеме да заклучиме дека и Илијадата значи маките на Или, што не води директно до заклучокот дека во времето на Илијадата Или како Или Хели, сега го пишуваме, врховниот бог на сонцето и текако бил почитуван како врховен бог. Так и не можеме да се согласиме дека представата за античката представа за боговите не е таа што денеска ни се сервира, имајќи обзор дека Илијада значи маките на Или, како што Алексијада значи маките на Алексиј, кој што имал маки со така наречите богомили, водачи на богомилите били наречени совршени, бидејќи тие не поседувале ништо, освен една облека, црна облека, со и една торба во која што имало леп и книги, и ништо повеќе. Тие не поседувале своја имовина и единствено живееле во името на Бог. Но прашањето е колку во тоа време има представа и колку таа представа е реална од денешна гледна точка. Може би во тоа време нивната приказна или нивната представа или нивната филозофија може би да изгледала многу поблиска до широките народни маси, па било прифатено. Но да извршите самоубиство толку многу, да кажеме, да извршите таков чин во име на верата на Бога, тоа не може да го кажеме дека било ерес, демек некој му текнало, тоа мора да има вековни традиции всадено во начинот на живење на луѓето. Не можеме само како ерес да го прикажеме. Да, постојат елементи на ересот, на сите тие еретички
движење што се уволи, но сепак сметам дека најдобрата дефиниција за богомилите би била наследници на минатото, чувари на традицијата и на своите верувања и обичаи, кои што секогаш новите власти кои што доаѓаат сакат да ги променат, да ги стават, да ги укалапат, што викаме ние, да ги образуваат, да ги оформат и да ги стават во новиот систем на управување и на контрола. Богомилите се една преодна форма на минатото и иднината. Богомилите е една жртвена така наречена транзиција, но жалното е тоа што начинот на кој што таа транзиција е извршена на многу свиреп начин, на многу нечовечки начин, и не е точно дека тоа само во името на верата. Повеќе, може би повеќе во името на богатствата, во пляшкањето, во кражбата на имотите, во ставањето под контрола и под власт на тие луѓе. Така да, зошто денеска овие информации ги немаме, зошто ги се сокриени, зошто сите нивни книги се спалени, знаете вие дека така ги решавале богомилите, прогласувајќи ги за вештери, за вештици, затоа што во кај богомилите и жени можеле да бидат свештенички, и таквите жени свештенички и свештеници биле посебно спалувани како вештери, тоест како некои кои што имат контакт со ѓаволот или ѓаволот им дава некои надприродни моќи и така биле убивани и истребувани. Трагедијата на минатото, тоест на традицијата, е така на некој начин закопана, а ние македонците, кои што како многу стар народ всушност ја делиме таа судбина, и денеска нашето прашање за нашата минато, за историјата всушност е поврзана еден дел и со богомилите, уништувајќи ја нивната историја, се уништува дел од нашата историја, и затоа ние немаме многу податоци кои биле, како биле и така на. Така е, уште еден само момент би сакал да обработим, кој што мислам дека е многу важен, вие малку начнавте дел од тоа, а тоа е дуалистичкото верување. Во што се состои дуалистичкото верување? Кажавте вие, ако Бог го создал светот, и го создал доброто на светот, ако злото на светот го создал ѓаволот, имаме чувство дека целиот овој свет, материјалниот свет, е вид дел на ѓаволот, затоа што во него доминира злото. Истражувајќи ја целата гностичка историја, јас имам доведено до овој заклучок, дека тоа е во основата на гностичкото учење и дека може би тоа е врвот на нивната ерес во однос на христијанското учење. Не знам, ние не можеме сега од денешен аспект, од денешен агол на таја учење што ги ние сега знаеме, не можеме да судиме за какво било учењето тогаш во тоа време, па да направиме на паралела. Не можеме со денешните сваќања ние тогашните настани да ги толкуваме. Еве, јас можеме да кажем и нешто друго. Дали може би всушност кажувањето на богомилите дека ѓаволот е посилен од Господ, нели е тоа некој вид културен отпор и смејување на новата реформирана црковна догма, кој што им кажува на луѓето дека Господ ги сака нив, дека ги заштити, дека ќе им даде вечен живот, и не знам, не можеме да име представиме што било пишувано во тогашните книги, или не знаеме што пишували, уште помалку знаеме, а овој црковните свештеници, тогаш црковните лица, кој знае што проповедале таму, да кажеме, кај со обичните луѓе. Ние денеска кој ќе идеме по некои села, разни попови имат сосема различни толкувања, да кажем, се разликуваат, нели? А замислите тоа во тоа време. Така да, мислам дека тоа всушност е
некој начин отпор на населението кон на новите догми, тоест на новите реформирани учења во црквата, кои што од една страна ни велат дека Господ ве сака и нели Господ е тај добродетел од едно друго, а од друга страна им се случуваат во името на Господ, во името на верата, истите тие црквени свештеници ги взимат имотите, ги терат на разни даноци, ги малтретират до тој степен да всушност они поставуваат едно такво прашање, тогаш вие ако го толку проповедате Господ дека е добар, зошто на нас толку лошо не се случува, знаеш? Тоест ги поистоветувале нив дека они се представници на дјаволот, а не на Господ. Во тоа е разликата, само што на нас сега ни е дадена обратна слика, дека всушност они богомилите го сакале повеќе дјаволот отколку што го сакале Господ. Приказата мислам дека е извртена, што е сосем логички, дека победниците пишуваат историјата, нема да богомилите да пишуваат историјата. И мораме така да ја гледаме работите, дека тоа е некој начин филозофски одговор на тортурата што се врши врз нив. Таа физичка тортура, кај што покажува и некој друг момент. Прво, доаѓаме до сознание дека населението во тоа време не биле неписмени и не биле толку неуки да не можат да се справат кој им се наметува нешто ново. Еве, ние денеска, нели, секој ден кажуваат дека многу ќе ни биде убаво Европа, нели? Тоа е нешто ново. Ама ние треба да промениме само ова, да го промениме, па после тоа да осмениме, па после тоа да осмениме, ама никако на нас да ни дојде доброто, никако да го видиме тоа светло на крајот од тунелот, нели? Зошто да не направим иста паралела? И се нуди нешто, а остари вие добивате нешто полошо. Луѓето били паметни и тогаш, така да затоа мислам дека и дури дуалистичкото движење, дуализмот кај дека верувале во добро и лошо, не верувале во светото тројство. Ако почнеме ние да ги читаме сегашните извори на информации, јас не сум стручен и не сакам да зборам однос на верското, верската компонента. Јас повеќе сакам да се задржам на филозофската компонента така наречите гностици, затоа што на мене тој збор гностицизам, нели како гноса, како знаење, нели како учење, многу мене ми наликува на гнасите, на гнасните, на нечистите, какви шо биле представниците на гностицизмот, бидејќи ако читате кои биле гностици, тие биле такви кои што презирале се, освен чистотјата на душата, према Господ, нели? И за нив материјалното не значело ништо, за нив хигиената, еве да кажеме, облеката, богатството не значело, материјалниот свет на нив не значел ништо. Па мислам дека и со право се наречени гнаси, дека се гнасни, не гностици, после за да им се сокрие трагот дека тој збор доаѓа од македонскиот јазик, се наречени некој сличен во тој што го викаме ние старогрчки, тоа е кој не е јазикот, со цел повторно да се сокријат трагите. Или еве на пример ако спомнеме кои се стоиците на пример, еле во и ден денес во Википедија ќе најдете дека стоицизмот или стоиците биле тие кои што да им кажете, колку и да ја убедувате во спротивното, тие секогаш си стојат на своето гледиште. Не знам зошто толку сличности имаме меѓу стоењето и стоицизмот, нели? Ама очигледно и гностицизмот со гнасите, бидејќи тие совршените богомилски свештеници, исто така презирале се што е материјално богатство, биле наречени совршени, но дефинитивно биле такви гнасни, биле нечисти, така да можеби, јас не тврдам, некако многу ме асоцира во тој правец. Така, Костадин, за кодираните значења во македонскиот јазик ќе продолжиме во она што значи подкаст во живо. Јас за сега во овој дел ви благодарам и се гледаме во видеото во живо за неколку минути.